Зборуваме со Војо Цветановски, еден од организаторите на Урбан Фест. Војо, која е идејата за фестивалот пред се? Идејата на фестивалот е да се донесат, да се направи еден настан во Скопје, кој што ќе биде поинаков од... Стварно, до сега немало ваков настан во Скопје, не поинаков. Немало ваков настан. Да, идејата беше да, работејќи ние како улични статуи низ години по светот и по Европа, да дојдеме до точка на тоа дека треба да и ние во Скопје направиме еден ваков тип на фестивал. Значи, целата идеја е да го донесеме она што во основа се случува низ светот по Скопје, во Скопје. Да му покажеме на Скопје дека има еден многу поинаков начин на живот воопшто во Европа и пошироко, и дека ние како граѓани на оваа земја треба да почнеме малце поинако да размислуваме за тоа што значи улична уметност и како исто да треба да ја почитуваме. Така што уличната уметност сама по себе е, според мене, е првиот крик на критиката кон еден социјален живот, кон еден политички обштествен живот, критиката кон она што како живее еден народ, и директен контакт со сите оние што се засегнати за тоа каков живот живееме ние денеска, дали во Скопје, во Белград, во Загреб, Виена или било каде. Може ли малку околу уметничкиот дел на програмата? Најавивте посета, тоест гостување на улични уметници од повеќе земји? Да, значи на Урбан Фест ќе дојдат артисти од Германија, од Джон Ейк, од Португалија ќе дојдат од Холандија, ќе дојдат од Бугарија, ќе дојдат од Србија и ќе дојдат од Босна и Херцеговина, и нормално наши ќе дојдат. Доаѓа од Германија Джон Ейк. Джон Ейк е 2010 и 2013 светски шампион во живи статуи. Значи, ние добиваме еден пар екселанс артист кој што дојде. Не е само тој пар екселанс артист, значи и други се многу добри. Но тој е еден кој што беше два пати прогласуван за светски шампион во статуи. Тоа мене ми беше многу интересно кога тој прифати да дојде. Знаете, прв фестивал ние. Додуша ние се познаваме по други фестивали што сме настапувале низ годиниве, но ете, одлучи дека ќе дојде во Скопје, што за нас од многу голема важност. Ќе дојде он, ќе настапува со неговиот Candyman Act, ќе дојдат од Португалија, Чоколаден пар, ќе дојде Хелена Рейс, која што си го чека собствениот маж од Бродот, ќе дојдат Мајсторот и Маргарита од Србија, ќе дојде Афке, која што ќе биде Мери Попинс, ќе дојде Аштон, кој што е плакатот со нејата бабичка една. Ќе настапат нашите театроск, продукцијата на која што сме ние. Ќе настапи Дарко Велиш, кој што исто дел од таа продукција, некогаш беше, па се малце е, малце не е. Филип Илиев ќе настапи од Скопје. Ќе настапат Бетонците од Сараево, тоа се млади, одлични креативци кои што цртаат 3D на улица. Тоа ќе биде многу интересно. Затоа и го крстиме фестивалот Урбан Фест, значи фестивал на живите статуи и останатите.